Градскиот поштат во Кратово, кој го носи името на револуционерот Павел Шатев, заслужува да добие и спомен обележје на славниот гемиџија. На 65 годиштината од смртта на Шатев, во родниот град на револуционерот се одржа панихида, на која општинските власти и сојузот на борци положија цвеќе пред скромната спомен биста, одавајќи му почит на својот сограѓанин. Мислам дека во иднина треба да посветим и поголемо внимание, и покренавме иницијатива да изградим и голем споменик, затоа што стварно овој наш ерој заслужува такво нешто. За ликот и делото на Павел Шатев беседа одржа историчарот Миле Марковски.